Продажбата на нови автомобили во Европа, која забележа најголем пораст во 2019 година, ги потврди трендовите од минатите месеци. Според Асоцијата на европските производители АЦЕА, во март вкупно беа продадени 1 420 000 возила, што е за 26% повеќе од истиот месец лани. Но она што привлече најголемо внимание се податоците на JTO Dynamics, кој ја следи продажбата и по модели. Според нив, најпродаван во Европа во првиот квартал е Tesla Model Y, тој со 72.000 пласирани премероци и пораст од 172% далеку го надмина второпласираниот Sandero, кој стигна само до 60.000 регистрации. Во нивната топ 10 табела се гледа и дека деценискиот неприкосновен владетел Golf е на последното место со 43.000 пласирани единици. Тој воедно е и единствен модел чија продажба има опаднато. Од другите, меѓу нив треба да се истакне уште Toyota Yaris Cross на шестата позиција со продадени 53.000 примероци и пораст од 57%. Добро помина и Fiat Cinquecento, кој со 46.000 регистрации е веднаш зад него. Се забележува уште и дека меѓу првите 10 нема друг електричен автомобил, иако нивната продажба е порасната за една третина. Тие сега зафаќаат 13,4% од пазарот, но тој процент сигурно ќе расте. Делумно и заради пробивот на кинеските марки, чие зголемено присуство во Европа полека ги руши предрасудите што купувачите ги имаат према нивните возила. Според една анкета, направена во Велика Британија и Германија, 30% од возачите без проблем би купиле кинески автомобил. Сепак долг е патот додека целосно се урнат бариерите што се испречуваат. Најголемата пречка во моментот е што на купувачите од Европа кинеските брендови им се сосема непознати. Перцепцијата за нивниот квалитет и она што го нудат изостанува, а маркетиншките активности се сведени на минимално ниво. Кинезите сепак треба да сватат дека за добар дел од тукашните купувачи потеклото на возилото е важно, бидејќи врз основа на тоа создаваат слика за она што може да го очекуваат од него.